Договорното производство приоритет за македонските земјоделци. Во оваа насока ќе бидат насочени идните напори на ресорното министерство, од каде за спроведување на целата постапка поддршка ќе бараат и од Светска банка. Посебен акцент ќе се стави на креирање на услови за организирано договорно производство, подобрување на квалитетот и стандардите и стратегија за извоз на македонските земјоделско-прехрамбени производи. Намерата на Министерството е да ги искористи експертизите и можноста за обезбедување средства за инвестиции во откупно-дистрибутивните центри кои ги нуди Светска банка. Во источниот регион договорно и планско производство се применува само во делови во Свети Николско и резултатите се одлични. Сепак и покрај позитивните пракси, истото засега не се применува во останатите делови од истокот, главно поради неедуцираност, но и немање на соодветни услови. Во таа насока се и напорите за консолидација на земјоделското земјиште кои треба да овозможат стартни услови за договорно производство.